Допрва ќе се утврдува колка ви се штетите што Делчево ги претрпе по невремето кое го зафати градот. Уништена патна инфраструктура, поплавени се домови, институции и возила. А од вчера поради пропаѓање на патот кај местноста Црквенска река, магистралниот пат Кочани-Делчево е затворен. Големата дупка која се појави е причина за сообраќајот се пренасочува преку Виница. Се работи веќе на санација на оштетувањето на патот, што се настанат од големата надојдена вода. Патот денеска ќе биде саниран и по извршување на целосните завршни работи веќе понеделникот очекуваме да биде пуштен во сообраќај. Градот прогласи природна непогода од поплави и град. Поплавени се околу 60 на домови и институции. Сега помошта на делчевчани им е повеќе од потребна. Потребно е, потребно. И тоа не само кај нас, кај многу луѓе. Жално е. Не можат некои коли, не може да се користат, пошто беа поплавени со напунени моторите, со вода и се. Тие што беа повисоко тука и така и така. А оние што беа на улица, беа скроз поплавени и не може да се возат. Зелски повика општините да се солидаризираат и донирајќи финансиски средства да покажат висок чин на хуманост. По два дена од невремето, денеска во Делчево пристигна и министрите Бочварски и Шуковска. Заедно со нив беше и деканот на градежниот факултет, кој алармираше дека вакви непогоди ќе има се почесто и треба да бидеме подготвени. Следува сега е да го добиеме извештајот официјално од страна на општина Делчево и на следната седница на влада донесена одлука за целосна подршка за санација на сите точки. Со оглед на климатските промени и она што го гледаме и кај нас во Македонија и во соседството, мораме да бидеме свесни дека вакви работи ќе има се почесто и затоа мора и технички да се подготвуваме. Веќе е формирана и комисија за проценки на штети.